Добар ден, почитувани ученици. Јас сум Тони Аврамов, професор по македонски јазик и литература во Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски од Кевкевија. Денешната наша наставна единица се однесува на басните на Ла Фонтен, представник на францускиот класицизам. Часот има две цели: образовна цел, запознавање со творештвото на Ла Фонтен, меѓутоа и со неговиот животен пат, најглавните карактеристики, како представник на францускиот класицизам и влијанието на басните како литературен вид врз развојот на општествените норми. Воспитната цел, која што се однесува повеќе за вас, во очување, согледување и анализирање на карактерните особини на човекот заради надоградување на личните морални и етички норми. Накратко, некои од биографските црти кои што се важни за овој француски автор. Ла Фонтен потекнува од богато семејство. Роден е во областа Шампањ во близина на Париз. За неговото детство и младешките години има малку податоци. Образованието го стекнал во родното место, а правни науки завршил во Париз, меѓутоа не се интересирал многу за нив. Кратко работел како адвокат, но ја напуштил оваа професија затоа што повеќе сакал да пишува, односно да се занимава со литература. Во 1647 година се оженил со Мари Херикард, чие семејство било тесно поврзано со писателот Жан Расин. Бидејќи не можел да обстане само од пишување, морал постојано да му се дотворува на кралскиот двор, но и на високите војводки. Бил финансиран од министерот Фуке и војводката Ројанска, а за возврат требало да напише 4 песни годишно, во кои ги величини. Неговите пријатели го опишувале како детинес, расеан и дека се чувствувал непријатно во општествениот живот. Низа од богати и културни покровители го подржувале. Како талентиран раскажувач, се покажува во 4 стихувани раскази и во 12 книги басни. Напишал вкупно 240 басни. Еве некои од карактеристиките на басните на Ла Фонтен, ова ви го предочувам затоа што неговите басни се малку поразлични од оние класичните или се разликуваат делумно од оние на античкиот автор Есоп. Ла Фонтен ја развива фабулата на басните, значи ги проширува исто така и описите, но и атрибутите на ликовите во басните. Ла Фонтен е наследник на античките фабулисти, веќе ова го кажав, меѓутоа тоа значи дека се придружува кон насоките или карактеристиките на литературниот правец класицизам од друга страна, затоа што мора на некој начин да ги почитува принципите на класицизмот како литературен правец. Повеќето од неговите басни имаат приказна и морални особини, а формата на стиховите на Ла Фонтен варира. Значи тој користи основни структури со 8 слогови, меѓутоа може да се стретне и 12 перецот, затоа што генерално неговите басни од ова забележувате дека се пишувани во стихови. Басните се кратки, пријатни за читање, со живи диалози, што ги прави да се динамични и лесни за читање. Но за ова леснотија и наводна ноншалантност се крие целта на Жан де Ла Фонтен, а тоа е таа е да подучи и некогаш на вороученијето е потешко да се воочи, имајќи предвид дека користи филозофски вокабулар. Накратко само повторување за стилската фигура алегорија, бидејќи таа е поврзана најчесто со басните, да повториме што значи алегорија и нормално ќе ја примениме во некои од басните кои што имаме можност да ги анализираме. Алегоријата е стилска фигура, која многу често се нарекува и проширена метафора. Алегоријата поимите ги пренесува како поединечни метафори, кои действуваат заедно и создаваат комплексна метафора. Тоа значи дека алегоријата се создава кога метафората се протега низ целата мисла, т.е. низ сите делови кои се содржани во истата. Карактеристика на алегоријата е тоа што таа не го менува своето значење на зборовите, туку предметот за чие објаснување се користат тие. Најмногу доаѓа до израз во басните, кои во целина се една алегорија. Значи, басните
po celost ги сваќаме како една алегорија. Да бидам појасен, еве едно од делата кои што веќе сте ги изучили, Божествената комедија, е исто така пишувана во алегорија. Значи, во преносна смисла во секој случај, такви се и басните, затоа што преку ликовите кои што се дадени во самата басна, а тоа се најчесто животните, се опишуваат или се карактеризираат особините на луѓето. Ликовите во басните на Ла Фонтен ги имаат следните карактеристики. Најчесто се лакоми, надмени, глупави, мрзеливи, работливи, дрски, но и суетни. Доколку прочитате повеќе басни, јас верувам дека ќе најдете многу повеќе карактеристики од овие што јас ви ги предочувам, но во секој случај овие се генералните кои што се среќаваат во басните на Ла Фонтен. Басните на Ла Фонтен го отсликуваат човечкото однесување преку ликовите на животните, тоа веќе го кажав, и за разлика од езоповите басни, басните на Ла Фонтен помокно препорачуваат дека животот е джунгла. Вие можете слободно да направите анализа и за денешното општество и да видиме дали и денешното општество можеме да го сватиме како еден хаос, односно како една джунгла во кој што има се и се што. За денес ќе ја прочитам басната Штурецот и мравката, веќе ја согледувате формата на оваа басна и ќе анализирам. Сакам да кажам дека басните на Ла Фонтен се пишувани во стихови, забележувате веќе од ова што го гледате. Ова е веќе позната басна и сте ја слушале и како мали, меѓутоа сте влечеле од неа и многу корисни поуки. Штурецот и мравката. Штурецот летото го мина свирејки на виолина и беше доста изненаден кога дува ветер ладен. Полето пусто, ни трошичка од црвче или од мушичка. И отиде со раце голи кај мравката да ја моли за една шепа зрна златни да ги мине дните гладни до идната плодна жетва. Сосетке, ти давам клетва за работа ке се фатам, со камата ке ти вратам. Но мравката не дава заем, тоа е нејзин порок знае. Што си правел среде лето? Го праша штурчето плето. На секој гостин стар и млад му свирев мили песни јас, си свирел, значи секој час, па сега танцувај во глад. Позната ви е ова басна, во која што се дадени две гледишта на светот, кои биле интересни за Ла Фонтен и секако и денес таа е честа тема. Жан де Ла Фонтен не дава експлицитно навроучение и го остава самиот читател да даде мислење за темата која се обработува во оваа басна. Од една страна е представен штурецот, кој е символ на безгрижноста, мрзеливоста, вкусот за добар живот, но и на штетноста. Значи и во денешно време можете да видите колку такви ликови или карактери ќе сретнете околу вас. А од друга страна е мравката, која е символ на работливоста и добрата заработка. Иако навороучението не е дадено, сепак басната завршува со иронично обраќање на мравката, која се обраќа кон штурецот. Си свирел, значи секој час, па сега танцува е во глад. Со ова тој ја критикува мрзеливоста, која го довела штурецот до питачење, но сепак штурецот не учи од своите грешки и сака да продолжи со истата песна и следното лето. Мравката е символ од друга страна за економичност и разумност, кои биле многу ценети во 17. век и се исто така символ на класичниот идеал. Тука ќе завршам со тоа што ќе ви порачам да прочитате три басни од Ла Фонтен, но и од Езоп, и да направите споредбена анализа. Запишете ги карактеристиките на животните и воочете дали постојат такви особини кај луѓето и денес. И на крај, напишете современа басна, користете карактери од вашето секојдневие.
Ви благодарам за вниманието и останете со добро здраве. Довидувам.